утринската тема. Ја имаме професор доктор Виолета Миленковска од Универзитет Скопје и решивме во месецот каде што нели е посветен на женскиот месец, посветен на дамите, на жените, па и 8 март минатата недела зад нас, малку да бидеме инспиративни во овој утрински дел, каде што со успешни дами, успешни жени ќе зборуваме за нивниот успех, па да ги потикнеме и нели новите генерации дами, млади девојки дека нели со труд и веројатно со многу посветеност може да се стигне до успехот и успешно да се балансира и меѓу оние стандардни семејни обврски кои што ги има и секоја жена, па и секој маж, нели, помеѓу семејството, но и професионалниот дел. Ви благодарам за одвоеното време и затоа што одвоивте време за утринската нателна. Благодарам за поканата. Како сте? Одлично. И како успешна жена, кога почнува времето? Кога се будите? Ајде да не биде работното, него кога ви стартува денот генерално? Па знаете како од сабајле се станува и прво што се прави се спремаме за предизвиците во текот на денот. Значи мораме прво да внимаваме на нашиот изглед. Треба убаво да се дотераме, да изгледаме представително. И потоа започнуваат нашите активности во текот на целиот ден. Значи, прво на работа, каде што со нашите студенти, еве, на Универзитетот Скопје, ги обавуваме секојдневните работи, разговори, потоа гледаме да се најдеме и со некаде и со децата наши, за да можеме и нив, ако нешто им притреба, да им помогнеме во тој дел. И така, нели, цело тоа време се трудиме нешто да изменаџираме и да го направиме денот квалитетен. Исто така, мораме да внимаваме и на... Но ако се сака, се може. Значи, тоа е моето мото. Но и треба да се изменаџира целиот тој ден. Значи, да се изменаџира времето. Да си направиме една сатница, каде што, нели, ке си го имаме оној распоред, што треба всушност денес да изработиме. Планот е најбитен според мене, нели? Да, треба да се направи. Имаме план баш. Добар план и да се движиме колку можеме, нели? Не можеме 100% да одговориме на сите тие барања или потреби, но да се потрудиме да ги изреализираме сите тие замисли што треба да ги реализираме во текот на денот. Јасно. Кога ви почнува вас денот? Па денот ви почнува, да, некаде околу 8 часот, со утринското кафе, нели? Малку да се подразбудиме и сите оние делови кои што потоа... Јасно, тековното распоред и обврски кои што си ги има секој ден нормално. Според вас, дали е битно нели да се станува рано, да се почнува денот што порано или едноставно според обврските, со оглед на тоа дека голем дел од успешните, нели, и бизнисмени, и жени, така натаму генерално, нели, да не двоиме, сакаат и секако го користат утрото и за, нели, посветување за себе, и за вежбање и така натаму, за да после во текот на денот пристапат на работните обврски, нели, со полна пареја. Да, па тоа, знаете, индивидуално е од секоја жена. Например, јас сакам малку од сабајле да повежбам, да добијам некоја енергија, да се напијам некое сокче од седен портокал и да ми почне убаво денот. Значи, убавите мисли ми се најбитни, кога си почнам убаво да си размислувам за тоа што денес треба да направам и како ќе го направам. И цел ден ми е убав. Јасно. Кога веќе зборуваме за вашата работа, постојано обкружени со најразлични карактери, затоа што во контакт со многу и луѓе, и ученици и така натаму. Како е да се работи во тој дел со човечки ресурси, со постојано со сите тие проблеми кои што сакале некеле нели ги апсорбираме од секојдневието на секој оној кој што дошол, можеби расположен, помалку расположен, со проблем, со среќен и така натаму. Да. Знаете, една од потешките професии е она која се работи со живата материја, односно со луѓето. Значи, ние како долгогодишни педагози, професори, умееме да навлеземе во проблематиката на секој студент, ученик. Дали е во однос на едукативниот дел или можеби некој приватен или личен проблем, па тука сме, знаете, порано како велеа, учителките им се втори мајки на нашите деца. Па така и денес тоа го чувствувам дека секој студент кога има некаков проблем, слободно може да ми приде и да ме праша за совет, да го споделиме тоа
И сакам да му помогнам, затоа што пред се премногу ги сакам децата. Јасно. И затоа сме одбрала таа работа. А да го поставам од друга гледна точка, односно обратно, кога вас не ви е денот, кога како и секој нормален човек имате некаков проблем и така натаму, а денот треба да врви и работата. Така е, да, јас Кому се обраќате, како се обраќате, знаете како го надминувате? имаме семејство, нели? Така. Значи, Кој ви е најголемата поддршка? Кому прво му вртите да му се пожалите или на сопругот. Сопругот, така ли? Да, на сопругот, морам да се пожалам, да му кажам. На моите деца, со кои што споделуваме се. И така сите заедно ги решаваме некако тие работи кои што гледаме безболно да се дојде до некаква разрешница. Да. Така да семејството е пред се и во сите и убави и лоши моменти, тука сме сите заедно да споделиме многу работи, и лоши и добри. И секогаш е прашањето, нели, сите знаеме, семејството е пред се, но како може да се балансира да бидеш, нели, добар во семејството, да се вложиш во семејството, да го изведеш на прав пат, нели, посебно во на рана возраст на дечињата, кога е најтежок период за една жена и како, нели, да можеш и во бизнисот, во работата, нели, да истовремено бидеш успешен. Па исто така, една од потешките професии е да бидеш мајка. Така. Значи, мајката која што ги раѓа своите деца, ги одгледува, се разбира со помош на сите останати во семејството, но таа е која што најмногу се грижи за своите деца, која што им ја пружа таа мајчинска љубов, која што цел живот се грижи за неа. Еве, јас моите две возрастни деца, се уште знам дека им требам и секогаш сум тука. За било каков вид на проблем или решение некое да се изнајде заедно. Значи, жената има посебна енергија, таа енергија никој не може да има. Таа енергија се вика женска енергија. И таа енергија ги плени сите останати. Јасно. Кога ви било најпредизвикувачки, да речеме, во животот? Веројатно таа рана возраст што ја спомнав, кога се децата уште бебиња, каде што, нели, морате малку и да паузирате од обврските и да се посветите затоа што си бара, нели, голем ангажман. Кога би било нели... Па да, кога се мали, кога се бебиња, нели, кога им требаш постојано да си до нив, но тоа е природата на жената. Значи, жената е создадена од Господ да биде мајка, да си ги негува своите деца. Тоа и во природата го гледаме. Секоја мајка е до своите деца и се прави за тие да бидат среќни и успешни. Јасно, јасно. Би сакал да споменеме, па ќе се навратиме, нели, околу сите овие теми кои што ги спомнавме и околу рамноправноста, нели, македонската жена и така натаму, но би сакал малку да се тргнеме од таа тема, односно да го најавиме и форумот кој што во четврток треба да се случи. Да, во четврток на 14 март, каде што темата на форумот е македонската политика во изминативе неколку години. И овој форум ќе биде поделен во 3 панели. Првиот панел се однесува на македонската политика. Вториот панел се однесува на македонската економија и третиот панел се однесува на македонската историја, на македонската култура и на македонскиот јазик. Пораките кои што ги очекуваме од овие панели или од овој форум се токму насочени кон идната власт, како треба да си ја зачуваме и традицијата, и историјата, и македонскиот јазик, и се што е македонско. И идентитетот, така. И нашиот идентитет. Да, ве прашав меѓу разговорот затоа што, нели, секогаш недостасува време за, нели, во разговорите кои што ги имаме и секогаш ни треба време плюс, па, нели, да не испуштиме да споменеме и да надополниме. Тоа ќе биде во четврток, така, во Универзитет Скопје. Влез за кој има желба може да дојде, така? Посакува може да дојде, да, отворено. се разбира. Добро. Бидејќи ќе имаме многу еминентни експерти од областите, и дел од нашиот академски кадар. Така.
Ке се вратам повторно, нели? Вие не сакате многу да ве фалиме во медиумите, но кога има нешто да се спомене, нели, и тоа не е повод, нели, успешна жена имаме во месецот на жената, која што треба да биде инспирација за младите генерации. Јас ке споменам и Жена Лавица, признание 2023, зошто да не, како, нели, улога за придонесот во развојот на образованието, пренесување на менаџерските вештини, знаење на младите и така натаму. Да. Така што и со ова пренесуваме некаква порака кај... Тоа е признание од моето здружение Елит, во кое што сум член и им благодарам уште еднаш за тоа доделување на ова признание. Сега околу рамноправност, ајде вашиот коментар, малку сериозно да ја вадим. Да. Рамноправноста на жените денес. Па знаете како, ние овде сме Балкан, значи секогаш се знае кој е главата во семејството, нели? Кај нас е мажот главата во семејството, но мажот не може да опстои ако до него нема некој кој што ќе му дава ветер во грбот, нели, народски кажано, но мора да има една компатибилност помеѓу мажот и жената и да се надополнуваат во сите пројавени идеи, проблеми и така натаму. Значи, не велам дека сме на исто рамниште, но треба да си подаваме рака еден на друг и да си помагаме во заедничкиот живот. Добро, а што според вас, односно колку според вас треба жената да ги има сите оние професии, сите оние работни обврски кои што ги има мажот. Значи, сега да не сватат погрешно, нели? Малку е деликатна оваа тема, но дали би можела жената да се носи со сите тие големи обврски професионално наспрема, нели, оние обврски кои што рековме за едно здраво семејство е потребна добра мајка, така ли? Да. Па, знаете како сега... Грабење во кариерата може да го наруши оно другиот однос, семејниот, односно семејството. Да, значи... Без внимание од мајката, од жената. Жените секогаш треба да си го најдат своето место во општеството. Значи, не е дека тие не може да ги обавуваат машките работи, така, но сепак треба да им се знае до каде можат и колку можат, затоа што не можеме ние на сите страни да бидеме актуелни и присутни. Значи, пред се сме мајки. Значи, имаме премногу задолженија околу нашите деца, ако сакаме да ги изведеме на правиот пат, значи мораме да бидеме постојано со нив. Но професиите нас не ни пречат. Ние можеме и тие професии да ги работиме. Но пак ќе речем, бидејќи ова наше македонско поднебје ги држи тие се уште традиции, кои што сега верувам дека се избалансирани и не се така како што беа во минатото, но сепак секој треба да си го најде своето место каде што му припаѓа. И на самиот крај, ваш коментар за македонската жена? Па знаете како, ние македонските жени сме убави жени. Покрај тоа што сме убави, сме и многу паметни. Во тоа се согласувам. Да, значи ние умееме да си го задржиме семејството, ние умееме да создаваме за семејството, ние умееме да направиме денот да биде убав, да направиме една веселба, да направиме убава, умееме да расположиме некого. И така, значи жената, македонската жена посебно, ценам дека е една од најпаметните жени во светот. Така е. Ви благодарам многу. Ми беше навистина чест што ова утро, нели, ни бевте наша гостинка. Ви посакувам успех и се разбира да се гледаме само за убави работи. Благодарам и на вас. Верувам дека ќе биде инспиративен овој разговор, што оние кои што го проследе во живо, што одложно на нашиот YouTube канал, посебно за младите девојки. Да, јас би сакала. Денеска... Би сакала една порака до младите девојки или до младите луѓе, најповеќе да се гледаат себе си, да ги гледаат и да ги почитуваат по-старите, по-возрастните, да ги почитуваат нивните родители, да си ја сакаат својата Македонија, да останат тука да живеат, да творат, да создаваат за нив и за својата земја, затоа што секаде каде што ќе одат, ќе бидат само туѓинци. А овде се свој на своето. Така е. И само тука, и сите заедно можеме да направиме, нели, и подобра земја, и подобар живот. Ви благодарам. И на вам.